Еден сребрен и два бронзени медали освоија борачите на боречкиот клуб Спартак на државното првенство во борење слободен стил за јуниори што викендов се одржа во Скопје. Во силна конкуренција од борачи од повеќе клубови од државата, нашите се вратија со голем успех и задоволителни резултати. Јас, Леон Трајанов, во саботата на државното првенство во Скопје го освоив второто место во категорија до 74 килограми. Дали си задоволен од твојот успех? Да, многу сум задоволен, бидејќи беше многу напорно, имаше многу голема конкуренција. Јас сум Васе Нисов, борач во клубот Спартак. Во сабота на државното првенство по борење го освоив третото место во категорија на 74 килограми. Со оглед на конкуренцијата, задоволен сум од резултатот. Сега се подготвуваме за сениори и кадети, каде што исто така со напорни тренинзи ќе очекуваме да донесеме по некој медал повторно. Јас, Андре Антов, член на боречкиот клуб Спартак од Кочани, во саботата на натпреварот во Скопје на категорија 86 килограми го освоив третото место. Напорно тренираме под раководство на тренерот Кире Дамјанов и претседателот Звонко Ѓоргиев. Претседателот на клубот Звонко Ѓоргиев задоволен од успехот на борачите, дополнително што работат и тренираат во отежнати услови заради состојбата со поплавената сала и неопходноста од нејзино реновирање. На настапот во сабота што се одржа во Скопје на државното првенство за јуниори, настапи клубот Спартак под раководство, се разбира, на тренерот Кире Дамјанов и многу сме задоволни за почеток и покрај тешките услови кои бевме оневозможени да тренираме, освоивме едно второ место и две трети места. Салата сѐ уште е нереновирана, се чека да се санира кровот. Контактираме со локалната самоуправа и очекуваме најпрвин да се превземе санација на кровната конструкција, бидејќи внатре што и да работиме во салата, може повторно да дојде до прокиснување. За сега сме во малата сала на гимназијата Љупчо Сантов. Не се условите баш како што треба, имаме проблем малку со вентилација. Мала е салата, не може целиот душик да се постави како што треба, но сепак голема волја има кај сите нас, кај управата, кај играчи, кај борачите, кај тренерот и сметам дека успесите допрва ќе доаѓаат. Тренерот Кире Дамјанов задоволен од успесите на борачите, очекува успех и на претстојното државно првенство, што викендов ќе се одржи во Скопје. Јас како тренер морам да истакнам една работа, а тоа е дека сум задоволен од успехот на моите борачи, ќе ги наречам, за тоа што за толку кратко време освоија еден задоволителен успех. И само ќе дадам и објаснување или најава за претстојното државно првенство за кадети и сениори што ќе се одржи наредната сабота, што ќе настапиме ние секако со тројца борачи во сениорска и тројца борачи во кадетска конкуренција, од каде што исто очекувам медали и пласман меѓу првите три места. Воедно сакам да се заблагодарам на раководството на клубот, што и во овие тешки моменти ни искочија во пресрет и ни овозможија минимални услови што ги имаме моментално за тренинг. И успесите се секако за тоа уште позначени и поголеми. И во тешки услови, сепак борачите остануваат на своето, дека никој нема да ги спречи во намерата да ги држат тренинзите и да тренираат напорно, со цел да се вратат со злато од претстојните државни првенства.